Кај се другите, одма да направиме координативен? Ченто кај е? Ете го. Тој ни е командиро на единицата. Значи, ај здраво на сите, види. Нямаме многу време. На оваа позиција горе не може да се дејствува со возила. Пробавме со Пинцгаури, не бива. Добро. Гори треба сеговно, тоест пласна, гледате, нема ветер и тоа е добро околу се. Ако можете со метли на пратњачи да го средите. Една линија мала е, можда е 200 метра, не повеќе. Имам уште една линија од другата страна, сега не можам да ја видам од овде. Овде мислам дека 10 луѓе ќе може да се справат. Александар, ќе идеме со другите 10 од таа страна, јас ќе ве одведам, пошто го знам местото, бев таму. Доколку таму нема ситуација, Кај манастир има една линија. Позади, не ја гледам од овде. Ова е поблиску. Да не, ова е нај, мислам, ова е најкритична сега. И кај манастирот таа исто. Тогаш видете, нека дојде само еден со мене, ќе се качи со мене во џип, ќе отидеме да погледаме онаму како е. Ние да ја решиме ова. Овде колку да отидете, сите или? Вака. Ај нека останат за оваа линија, пошто ова е покритична, да одиме со повеќе луѓе таму да удриме. Четворица да останат, пет за ова, другите сите да таму, а камионот да биде резерва, ако слегва брзо кон манастирот да пушти. Имам и два Пинцгаури таму кај манастирот, може да се пушти. Има пат, се оди со асфалт, има. Пуштиме Пинцгаури таму. Али првиот треба некој од вас кој што го знае патот. Не, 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 не. Кај манастирот? Да, да. Не може да има ли некој локален да најде? Застани се. Ај вака, одма на пратњачи метли да се земат. 10 души одма да тргнеме после. Ајде, па овде. Ајде, јас ќе одам да изидам од другата страна и овде нека останат тројца. Види, може би е добро. Си ојдоа сите, ете, Роберто ќе организира. Јас ќе ги Еј, нека остани со камион уште еден со него. И овде нека останат четворица, ако треба овде да, ако не, со ендурото ќе дополнуваме во. Со камиона еден што знае да ги контролира работата. Ете го. Пази! Пази! Ајде, нема време да.